Bosi. Вечерва во 19:30. Ако и се случи нешто на Чичак, јас ќе умрам. До, не милад, не зборувај глупости. Нема ништо да ѝ се случи. Додека нема, никој ништо не им може. Мелек, односно Чичек, ќе ми ја дадете ли? Чичек и така не е ќерка на господја Селен. Јас ја израснав. Дајте ми ја, па јас да ви кажам се што знам. Новата епизода од Посилно од се. Што е ова? Започнува во 19:30. Ова се фотографии направени многу порано. Ама некој доста време наследал, знаеш? Душево, многу сериозна игра сме, приметуваш? Бидете со Канал 5 и уживајте со најдобрите серии. Дојде време за пресметка. Сакав лично да ве запознам.